Јас не сум претседателка на оваа комисија. Комисијата за труд и социјална политика од секогаш ја водела опозицијата. За жал, сѐ уште немате именувано до Комисијата за избор и именување член или членка која што ќе ја води Комисијата за труд и социјална политика. Имате можност сега во 13 часот, вие и вашите коалициони партнери ДУИ, да предложите член, односно претседател, кој што ќе ја води оваа комисија. По кој член од деловникот вие не можете да отворите дополна на дневниот ред? Сега ќе ви кажам. Значи, вие сте овде определени да претседавате со комисијата. И тука нема ништо спорно. Членот 126 ставот 3 е дециден и јасен во однос на ова право кое што го има претседателот на собранието. И тој предлага дневен ред. Претседателот на собранието не наредува и не може да го нареди предлогот на дневниот ред.